Напишана на 4 страници и испратена до Скопското обвинителство. Обвинителот на СЈО Гаврил Бубевски на адвокатот Мефел Арслани му поднесе кривична пријава за загрозување на сигурноста. Во кривичната го објаснува настанот случан лани во ноември. Сведоци на заканите биле колешката на Бубевски Фатиме Фетаи и Артена Исеини, откако на паркинг во близина на трговскиот центар Мавровка го поздравиле адвокатот Арслани. Добар ден, Мефо, што преиш, како си? Истиот агресивно на висок тон со сериозност во гласот им се обратил со зборовите. Абе, еве, не знаеме што да ја правиме на оваа, пошто е наша, покажувајќи со рака кон сведокот Фатиме Фетаи. А на тој каурот нјатер ќе му расплачаме, фамилијата ќе му јаме. Обвинителот Бубевски во кривичната ги вметнува исказите на сведоците против пратеникот Теју Палими во случајот Титаник 3. Тврдат дека се исплашени да сведочат пред Алими, а за Бубевски отвора сомнеж за каква личност се работи, давајќи тежина на заканите од неговиот адвокат Арслани. Предлага колегите во Скопското обвинителство да обезбедат листензи од телефонските оператори и интернет комуникациите, односно од социјалните мрежи на адвокатот Арслани. При поднесување на пријавата нема доволна аргументација дека со пријавениот Мефаил во извршување на делото учествувал и Еу Палими, како потикнувач или како директен извршител во ситуација кога неговиот бранител би бил самопренесувач на заканите. Меѓутоа, доколку јавниот обвинител во постапката по прибавување на целокупниот доказен материјал оцени дека во вршењето на кривичното дело своја улога имал и Еу Палими, се приклучувам кон кривичен прогон против истиот. Адвокатот Мефел Арслани најавува дека ќе ги тужи обвинителите за клевета. Тврди не се заканувал. Токму Фетаи и Бубевски се обвинители во предметот за изборни нерегуларности Титаник 3, а на обвинителна клупа седат Еју Палими и Исмет Гури од Дуи. Им се суди за уништување на изборни материјали во Чаир на локалните избори.